Колку и дали нашите студенти се спремни за современата технологија која опфаќа роботиката? Претставниците на манифестацијата Робомак ги поздравија нашите студенти и изразија гордост на фактот дека нашата држава го направила овој револуционерен чекор уште пред 10 години. Тие соопштија дека ова е од исклучителна важност за развојот на технологијата во Македонија. Можам да кажеме дека од оформувањето од 2009 година, од првиот Робомак, па се до денес, се повеќе и повеќе студенти аплицираат. И се поголем е интересот за кај апликантите и се гледа дека бројот нагло расте. Сега тука имаат голем придонес и зголемувањето и на бројот на категории кои што ние ги нудиме за натпреварувачите, зголемениот број на предавања, сите експерти, професори од наши факултети кои што предаваат на теми што се поврзани со роботиката, со вештачката интелигенција, со машинско учење, со компјутерска визија и така натаму. Одбележување на 60 годишнината на постоење на Факултетот за електротехника и информациска технологија, како и од 10 годишнината на постоење на манифестацијата Робомак, беше одбележана со свечено отварање, каде присуствуваа студентите и можеа да дебатираат. Претставниците од Робомак не можеа да издвојат студенти кои ги одбележале овој развој и изјавија дека секој од нив има заслуга врз брзорастечкиот напредок. Нескромно ќе кажам дека нашите студенти се беспрекорни и дека мислам дека се доследни на задачата и дека и така можат да придонесат многу кон развивање на целава оваа проблематика, особено во рамки на нашата држава. И апсолутно верувам дека беспрекорно ќе се покажат во предизвиците кои што ќе им претстојат. Роботиката, како и вештачката интелигенција, кои можеби досега беа табу тема во нашата држава, се повеќе навлегуваат и влијаат на македонските студенти и се повеќе се зголемува интересот за неа. Брзорастечкото проширување на технологијата влијае врз зголемување на интересот на младите, а Факултетот за електротехника секоја наредна година има рекорден број на запишани студенти. Со ова, сметаат експертите во оваа област, се докажува дека и Македонија има студенти кои поседуваат таленти за технологијата и роботиката.